Втор ден од одржувањето на синдикалните работнички спортски игри се наоѓаме на Охридската ривиера во хотелот Десарец. Со мене е председателот на синдикалната организација на АДЛМ во Битола. Зошто се организираат спортските работнички синдикални игри? Спортските синдикални работнички игри се организираат спрема статутот на синдикалната организација на АДЛМ, како и организација која се бори за работничките права и според годишната програма на синдикатот, спортските работнички синдикални игри се остваруваат во рекреативниот дел кој го имаме осмислено како групен превентивен одмор на ниво на АДЛМ со надпревари во 17 дисциплини, на кои учество земае 10% од вработените на АДЛМ, кои вкупно број околу 5000 вработени во АДЛМ. Од толку голем број, како ги селектирате учесниците? Во секој подружници, пошто сме 9 подружници, имаме посебен третман на селектирање на учесниците. Можам да ви ги набројам претежно Рек Битола двојонив и Рек Ослом е двојонив, пошто имаме еден ден, денот на рударите кој се вика Пресвета Богородица, кој го одржаваме. Во таа чест исто организираме синдикални спортски работнички игри. И сите учесници кои се пласираат прво и второ место се присутни на овие надпревари. А она е дел каде што синдикалните подружници нема такви денови кои ги слават и ги секоја година. Тие во текот на годината, по план и програма на синдикалната организација, му имаме определено рекреација, која рекреација се одвива со разни спортови, да му имаме откупено сали и фактички целогодишен надпревар му иди и во тој целогодишен надпревар си прат екипи и си се двојат по места и така се делат оние луѓе кои треба да дојдат на синдикалните спортски работнички игри. Како синдикат, што правите друго за своите членови? Статутот на синдикалната организација е се опфатен, во него најголем акцент се става на работничките права, така да главно се занимаваме со законот за работни односи, колективниот договор, превентивните одмори, подобрување на условите на вработените, имплементација на конвенциите на Европската унија во синдикалното работење, континуирано ги следиме измените и дополнувањата на законите за работни односи во Европа и светот. И претежно даваме посебен акцент, она е дел каде што Европската унија преку конвенции го донесуваат, а ние го применуваме за да не ни види новина наеднаш дојдена во текомното работење. Спомнавте превентивни одмори, каде и како се организираат? Превентивните одмори, освен во овие игри, ги има и во текот на целата година. И на нив се испраќаат работници кои работат во тешки услови на работа, како што се прашина, влага, летно време жештини, зимно време студ. Спрема тежината на условите на работа се организираат превентивните одмори во текот на годината. Во една година 25% од вкупното членство на синдикалната организација го користат правото на превентивни одмори. Видно е раздвижувањето кое што го прави вашата синдикална организација. Кажете ни ништо повеќе за оваа позитивна клима и која што ја гледаме и чувствуваме сите овде како што сме на овие спортски работнички синдикални игри. Па, и за не можам добро да кажам, пошто веќе сме во тек на гледиштата кон Европската унија и ако сакаме да држиме чекор со Европската унија, потребно е брзо раздвижување, запознавање на работниците со своите работнички права, толкување и промена на колективните договори со цел, обезбедување посебни права на работниците, подобрување на условите за работа во рударскиот сектор и енергетскиот сектор, разбудување на свеста за работничките права и причина за постојање на синдикалното движење и уште многу други тек активности има, кои и понатаму се работат, само не е моментално сега да држиме толкава теза на тие работи, кои треба понатаму да се кажат, кои ќе бидат остварени, а не пред остварување. Гледката која што тука ја гледам и позитивниот дух кој што останува, не остава никој рамнодушен. Дали ќе ни откриете некои наредни планови? Планови имаме многу. Синдикалните активисти, континуирано со своите активни работи на проекти и цели кои што сме ги зацртале во годишните планови, интензивно се работи на меѓународната соработка со повеќе земји од регионот и Европа. По финална изработка е новиот колективен договор на АДЛМ, се работи на подобрување на работниците за своите права и обврски,
ги споредуваме нашите закони со законите на земјите од Европска унија. Има уште многу, но мислам дека е доволно за сега.